Univerzitetot Kolumbija во Нью Јорк е епицентарот на пропалестинските протести кои се проширија низ Америка. Студентите ги повикуваат нивните универзитети да ги откријат сите нивни средства поврзани со Израел и да ги прекинат сите академски партнерства со Израел. Тие исто така ги повикуваат Соединетите Американски држави да престанат да испраќаат воена помош за Израел. Протестите сега се шират и на други места во светот, вклучувајќи ги и демонстрациите во вторникот на Слободниот универзитет во Берлин, во Германија. Студентите во Германија, Франција, Обединетото Кралство, како и во Газа, ги поздравија американските протести. Иран ја критикуваше полициската акција на некои кампуси, при што врховниот водач Али Хаменеи на Твитер ја изрази својата поддршка за американските студенти. Некои од клучните противници на Соединетите држави ширум светот, како Русија, Кина и Иран, се обидуваат да го искористат ова протестно движење за навистина да покренат пофундаментално прашање за здравјето на американската демократија и прашања како што се «Дали Америка е она што се тврди дека е?». Еден универзитет во Иран дури понуди да прими избркани американски студенти или отпуштени професори, иако Алекс Ватанка од Институтот за Блискиот Исток за Гласот на Америка изјави дека не очекува да има наплив од американски студенти кои купуваат авионски билети за Техеран. Друг експерт од Универзитетот во Чикаго вели дека не верува дека протестите ќе имаат моќта како на масовните студентски демонстрации на САД против Виетнамската војна кон крајот на 1960-тите. И покрај тоа што овие се природни протести, тоа се луѓе кои длабоко се грижат за ова прашање, во голема мера ова не е толку важно прашање за голем дел од населението на САД, на ист начин како Виетнамската војна, например. Кинеските лидери главно молчат за протестите. При неодамнешната посета на Кина, каде антивладините протести се строго забранети, државниот секретар Ентони Блинкен ги пофали протестите во кампусот. И во нашата собствена земја, белек на нашата демократија е тоа што нашите граѓани ги објавуваат своите ставови, нивните грижи, нивниот гнев во секој момент. Но Блинкен повторно го критикуваше молкот на демонстрантите за милитантната група Хамас, велејќи дека треба да престанат да се кријат за цивилите, да ги ослободат заложниците што ги држат и да го положат оружјето за да ги спасат палестинските цивили.